Македонската економија ова и наредната година ќе оствари раст од 3%, проектира Европската банка за обнова и развој во својот есенски извештај. Ова е нагорна ревизија за 0,4, односно 0,3% поени во однос на мајската проекција на банката. Во извештајот стои дека Македонија забележала подобри резултати од очекуваните во првата половина од годинава со силни перформанси во градежништвото и зголемени инвестиции. Реалниот раст на БДП е проектиран на 3% во 2025 и 2026 година, подкрепен со силна домашна побарувачка и забрзано извршување на јавни инвестициски проекти, особено изградбата на автопатски делници долж паневропскиот коридор 8 и 10. Зголемените инвестиции во општините пред локалните избори кон крајот на 2025 година може да обезбедат дополнителен стимул на краток рок. Се очекува потрошувачката на домаќинствата да остане стабилна, поддржана од зголемувањето на реалните плати и повисоките владени трансфери. Ризиците според банката произлегуваат од ограничениот фискален капацитет и надворешната нестабилност, особено поради структурните прилагодувања во европската автомобилска индустрија и зголемената глобална неизвестност. Оптимист пак дека ќе се остварат владините проекции за раст на БДП за година во 3,7%, кои се пооптимистички од тие на ЕБОР е министерката за финансии Гордана Димитриевска-Кочовска. Во емисијата Бизнис 21 кажа дека сме на прав пат и дека особено радува тоа што растот сега го генерира приватниот сектор, кој е моторот на економијата, а не јавната потрошувачка. Она што дополнително радува и охрабрува е фактот дека после долго време лоши резултати во градежништвото и многу слаби стапки на раст или да кажеме дури напротив податоци во минус, ние сега може да зборуваме дека имаме навистина високи стапки на раст во градежништвото од над 7%, нели како една од дејностите кои што имаат големо значење за бруто домашниот производ, истото е со индустријата, но она што мене лично посебно ме радува, тоа е земјоделството. Кај земјоделството имаме стапки на раст. Според ЕБОР, највисок раст годинава во регионот ќе има Косово 3,9%, Албанија 3,5%, Црна Гора 2,6%, Србија 2,5%, а најнизок раст ќе има Босна и Херцеговина од 2,2%.